Učenici od Štipskate gimnazije Gisobrea medalite na državni nadprevari. Od poveke oblasti i disciplini tije se vratio su nekoliko prvi, vtori i treti mesta. Tim od porobotika od Štipskate gimnazije se pokaže kako najdobar blagodarenije na robot koji pešači po pateka. Pa imaše dovoljno golema konkurencija i imaše 12 grupi po trojicu učesnici, a i nije go osvojivme prvoto mesto, a zadačata beše da programirame robot da odi podreda na patek. A koliko vreme se podgotovavte za ovo? А како група се подготувавме 3 дена, од кои третиот ден попладнето беше над преварот. Ние влеговме во финали и во финалите го освоивме првото место. Што значи ова за вас? Во иднина ќе учествувате ли на некои надпревари повторно, да речеме и европски, и светски? Па се надавам дека да, ова за мене беше многу добро искуство и се радвам што учествував. Ученикот од прва година од истата гимназија Спаско Алексов од државниот надпревар по информатика се врати со освоено трето место. Под менторство на професорката Јулија Андова освоив трета награда во државниот надпревар по информатика кој се одржа во Скопје. Беше тешко, имаше 6 прашања од кои јас решив 3. Се подготвував малку за овој надпревар, се подготвував само 2 недели и да, ќе одам на надпревари во иднината, уште сега ќе се спремам за нив. Што значи за тебе информатиката? Па наука која што ја дефинира иднината, главно, таа е насекаде околу нас, сета технологија се гради во база на неа. Ова е уште една потврда за квалитетот на учениците и наставниците во гимназијата во Штип, која е една од 4 најдобри средни училишта во државата. Минатата недела, оваа образовна институција се гордееше и со освоеното прво место на републичкиот надпревар по математика од страна на нивната матурантка Јована Илиева.